Првиот човек на македонската дипломатија не ги објавува со име и презиме 69-те луѓе од дијаспората на кои тој лично ќе им додели М карта, што ќе значи полесен и забрзан влез во Македонија. Проект што наиде на голем број критики во јавноста. За Бујар Османи ова не било привилегија во дипломатијата, туку символичен гест, бидејќи ваква карта ќе добијат научници, лекари, бизнисмени, културни работници, луѓе кои во своите професии се истакнати во дијаспората, а со цел да придонесат и со нивното знаење да помогнат во македонското општество. Тој најави дека со тие луѓе ќе се состанувал еднаш годишно и ќе ги вклучел во различни работни групи, но кои ќе бидат тие луѓе, од која држава и по кои критериуми ќе бидат одбрани, не открива детали. Символиката, честа што сакаме да им ја покажеме дека ни направија чест што ги оставаат своите ангажмани нивни таму, за да и они па се одолжат на државата. И тогаш во тој пакет на мерки рековме да се искористат и така постоечките траки, брзи траки, кои што се за носители на дипломатски пасоши, ги замоливме од МВР дали може и овие картички да бидат искористени. Одлуката кој ќе добие ваква карта ќе ја носи министерот Османи на предлог на шеф од дипломатско-конзуларното претставништво во таа земја од каде доаѓа иселеникот или друг државен орган. Претходно од МНР објавија дека проектот ќе биде мрежа на наши квалитетни поединци во дијаспората, кои со својата стручност и нагласен ангажман се истакнуваат во странство, што ги чини вистински амбасадори кои на најдобар можен начин ја претставуваат Македонија. 69-те истакнати Македонци од дијаспората, на кои од почетокот на 2023 им е обезбеден забрзан влез во земјава, ќе имаат и бесплатен влез во културни институции. Според надлежните, овој проект бил символично признание за нивниот труд и квалитет и благодарност на институциите и државата. Познавачите веќе реагираа дека Османи треба да ја преиспита одлуката за ваквиот проект, бидејќи тоа не е привилегија, туку понижување на сѐ она што го направиле досега. Според нив, иселениците од дијаспората кои што придонеле за Македонија би требало да се наградат со орден, плакета или друг тип на признание, а не со привилегиран влез во државата.